каков ќе биде четвртиот пакет на мерки наменет за полесно препродување на економските последици од корона кризата од страна на граѓаните и фирмите, ќе се знае кон крајот на следната недела. Ова го кажа вице-премиерот заложен за економски прашања Фатмир Битики, кој додаде дека станува збор за голем пакет со кој ќе се помогне и на секторите во кои претходно владата немала дадено помош. Мерките според вице-премиерот се тесно поврзани со ребалансот. Да се помогне и во секторите во кои што може би предходно неаме дадено помош, а тоа е директно поврзано со образовните процеси, со згрижувањето на децата во предучилишна возраст, но и низа на други мерки кои што значат стимулација, кои што може би граѓаните не ги гледат или компаниите не ги гледат како директна финансиска стимулација, но во суштина ќе им го ќе ги оптеретиме од еден додаден финансиски дел. На забелешката дека владата досега најмалку од другите земји во регионот им помогнала на фирмите, Битики рече дека на состанок со сојузот на стопански комори било утврдено дека заеднички ќе се креираат мерки за напредок во стопанството. Имаме веќе точни податоци колку пари се слеани кај граѓаните и кај во стопанството, и тоа е веќе приближна бројка од 240 милиони евра, а веќе еве можам да најавам дека за 15-тина дена една од мерките кои што беше дел од третиот пакет ќе почне со реализација, тоа е бескаматна кредитна линија преку Развојната банка, финансирана од Европска унија во вредност од 31 милион евра. Сакам да кажам дека кога ги носевме пакетите, не кажавме дека во јули 500 милиони евра ќе стигнат кај граѓаните и во стопанството. Туку пакетот на мерки ќе подржи борба против коронавирусот. Битики кажа дека ќе има ревидирање на средноручните стратегии и можни се нови задолжувања на државата. Рече дека владата нема да престане да наоѓа фондови кои ќе го подобруваат животот на граѓаните, но оти нема да бараат нешто за кое што било навика предходните години. Вице-премиерот потенцираше дека и покрај критиките, владата не се откажува од идејата викенд без ДДВ, за која ќе излезат со подетални информации кога ќе биде промовиран четвртиот сет мерки на помош.